Шизиците кои што се различни од другите шизици, познати во јавноста како пеперминт, ни ги раскажаа приказните за Сара, девојката со точакот, како и нивните желби за во иднина. Искрени и отворени пред камерите на Бекстејџ ни кажаа зошто се викаат пеперминт. Пеперминт затоа што пеперминтот е лади онака све, што и да е, а многу е жешка работава, некако осетивме и густа на сценава, па помисливме малце да ја оладиме. А јас велам да ја слушнеме и другата теорија за името. Другата теорија е на Мартин Вучич, бибер и чоколадо. И ние одиме контра. А сега е моментот кој сите го чекавме. Која е девојката со точакот и која е всушност Сара? Девојката со точакот се вика Моника. Она доби Оскар од нас на нашиот концерт за животно дело. Не, за животно дело. Сара, брате, е една многу убава девојка, што моментално, за жал, не можеме да ја донесеме. Рокери во душа, поточно ролот е стилот по кој се ориентираат. А рол е обратно од рок. Ако рок е нешто што е статично, рол е нешто што е динамично, така? Перпетуум. Као Rolling Stones? Е, something like that. Пајакот секогаш сакал да зборува за бабите, па ние му ја дадовме шансата да се искаже. Пази, бабите се фарбаат стално со некои откачени фарби за коса, за тоа стално сум сакал да зборам. Знаеш, лилјакова баба гледаш и однеднаш си викаш, што е финта оваа баба? А уствари е плава. Да. Но сѐ уште имаат една неостварена желба, која долго време ги мачи сите членови на Пеперминт. Да ја чуеме. Сакаме да направиме соработка со Драган Вучич. Да. Обавезно. Со Драган Вучич. Е, баш ме интересира како би звучеле Пеперминт во дует со Драган Вучич. Бекстејџ и рок н рол. Гледајте Бекстејџ. Па, и респект од Пеперминт. Значи, П. Пеперминт. Гласајте за Бекстејџ и Пеперминт.